Здраво, добро вечер, се извинувам. Јас сум Буркан, ромчето од Битола, во Козјак, Козјак 16, кај што седам. Гледајте како живеам, господине началнице, видите. Видете ми улицата, видите, дали е живот ова? Ако ни таеш канти и асфалт, за тебе ќе гласаме цел живот и ти ќе бидиш кренат. Само за тебе ќе бидиме. Да ни го направиш тој Жими Господ, на збор сте, прво направи го и да видиш многу души ќе бидиме. Барем една корпа онека да ни клаш, да го фрламе асфалт, крај ни гревотичка, децата, види, снимала се, еве, ја. Еве, гледа, еве, еве. И каде го фрлам, ондека да му смрди на луѓето, не. Ќе го дојсам наџеде, ондека ли во џадето ќе го фрлам, мора таму. Така, господине. Донесиш пред општина. Не, пред општината па ќе го ставам. Само да знае градоначалник, ама не, е, каде го ставам, му смрди на луѓето, така шефе. Нема, господине началнице, ако е редно, извини многу. Ќе бидиме за тебе и ти, ако не бидиш началник, прво тури го ти асфалт и канти, две канти корпи. Кај мост и овдека да ни кажеш. Ништо не ќе има тебе. Цела република ќе биде. Деца, на училиште немој ме види, види што е, бе, види, Жими Господ, не те лажам, началниче. Тампон ни турја, не ни го турја асфалт. Ако барем канти, не мора асфалт, канти две да ни тај за да иде камионот да ни го кева ѓубрето. Жими Господ, ќе ти гласаме, не ќе има асфалт. Тампонче да ми фрлите, ајде. Поздрав. Така, скроз да се види ова дека. Така, скроз да се види ова дека. Така, скроз да се види ова дека. Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто.